Тренерот на фудбалскиот клуб Брегалница Јуксел Јесилова повторно мета на закани. Откако Јесилова беше физички нападнат од двајца поранешни функционери на клубот, во текот на изминатите денови во два наврати добил и закани по телефон, доколку во рок од 48 часа не си замине од Македонија, а страдал и неговиот автомобил, при што причината е материјална штета. Ни го пронајдоа и вториот бег од мобилно и повторно ме побара. И истата закана ја добив да го напуштам Штип. Но јас не останувам пак да работам во Штип. Пред три дена ми ги извиткаа бризачите на автомобилот, а вчера исто така возилото ми беше испикано и изгребано. Тренерот кој дојде од Турција да ја води Штипска Брегалница, вели дека во својата 18 годишна кариера низ Европа, вакви провокации закани нема доживеано како што ги имал за само месец и половина во Македонија. Овие инциденти и провокации од засега непознати сторители кон турскиот тренер се случуваат пред денот за објавување, односно отварање на понудите за продажба на 100% од акциите на фудбалскиот клуб Брегалница. Утрите се знае која понуда ќе биде најповолна и кој ќе го преземе клубот Брегалница.